Любители на спортот, добро вечер. Повторно арена и овој пат зборуваме за еден интересен спорт, помалку подзаборавен во нашата држава. Не само што е подзаборавен во нашата Македонија, току се работи за, јас би рекол, едно општо назадување на тој спорт можеби. Соглед на тоа што во преден план из него спортови кои што се некаква мешавина од борење и карате, бокс и така натаму, како што Ultimate Fight и слични спортови на него. Значи, полека и станува јасно, ќе зборуваме за боксот, спорт во кој што Македонија има и имала доста успешни резултати. Да се подсетиме само на Аци Русевски, на Реджеп Реджеповски и плејада други, Ази Салиху. И меѓутоа, некако по нивното заминување, имавме блесок на еден-двајца боксери и некако полека работата замира. За таа цел, вечерва го поканив господинот Мирко Ристински, тренер во боксерскиот клуб Аперкат. Инако, цел живот е во спортот, оние што го следат боксот, не треба посебно да го представувам, сигурно го знаат. По оно што разговаравме пред емисијата од 69-та година се е во овој спорт. Во моментов е тренер, реков, на Аперкат. Господине Ристовски, добро вечер, добро дојдовте во емисијата Арена. Како е спортот, спортот е по-широк поем, како е местото на боксот во Македонија? Ајде вака воопштено да почнеме малку, па потоа ќе одиме сегмент по сегмент ја расчленуваме. Ако гледаме од аспект моментално, во некој мал подем ми е, пошто финансиски малку закрепнаме, ама не е тоа доволно за да се прават некои резултати кои што се правеле, да речеме, на ниво на порано успесите, да речеме, што ги спомнаме Аце Русевски, Реджо, Реджеповски и Јази Салиху. Па и... Па потоа блеснан или Примислав Димовски... После, мислам, 90-тите години, так. Примислав Димовски и ова... Исто од боксерски клуб Скопје, тука, мислам, Вели Мумин, што освои медаља. И некако тука, така, и тука некаде, да. Тоа е се одраз на немање доволно мечеви на такмичарите. Лигата, како што знаеме, Југословенска заврши. И после тоа, мако трпно правиме мечеви, многу малку во текот на годината. Ќе поразговараме во текот на емисијата. Имаме еден час пред нас. Да. Може би ќе се вклучи, нека гледаш да ја праша кој што е загледан за боксот. Колку клубови се во Македонија во моментов? А во моментот негде ка фигурираме као клубови во овој спорт 23. А иначе вака во систем на такмичење на како што имаме лига као турниска лига, негде ка котираме 12-13 клуба што така се такмичат редовно на Федерацијата предпоставувам прави нешто за спорт, за овој спорт или не прави. Со оглед на тоа што гледам се фаворизираат некои други спортови, се отвараат, ај сега јас не ги знам многу, меѓутоа Ultimate Fight, па така натаму, како се вика тие, па има удирање со раце, со нозе, што не, и сега боксот помалка, по полека се претвори во мек спорт. Немаше убиство на поднаводници, дуди човек со нога по глава, па да го не свестиш. Немаше, чисто одредени удари, се бодуваат, не се бодуваат. Ако има нокаут, има, ако нема, нема. Меѓутоа, сега ова што го гледаме по телевизија е страшно нешто. Па видите, ако земе обзир да тие спортови, 2-3 спорта, што ги напомнавте, што ги убација во борбачките спортови, така речено го назадија и боксот и борењето.
Значи, не од аспект на ова, одлив на младината отиде таму, а не у боксот и ова, него во друг смисол мислам, затоа што тоа не е, да речеме, ни олимпијски спорт, како што е боксот и борењето. Ама сака да го, да го метнат. Ама сака да го метнат, а нема, нема, да речеме, нема ни кадар, нема ни квалитет. А ми од боксот и од борењето што имаме, као два, она, конкретно Македонија, имаше медали, имаше на секој светски првенства, олимпијади, европски, се. И тоа едноставно младината ја некако ја тргна од овие два спорта. А не гледаме резултатот од, од нив, од, мислам, од тие, она. Ја на секој, мислам, вака може да се изразам, помлада ова генерација, им кажам, тренирајте дечки спорт, ама што е олимпијски спорт. Што подлежи на, што се вика, на некое звање, а не овие спортови, два-три спорта што ги онодеа, едноставно одат, немаат никаква цел и немаат никаква перспектива. Бери да има една, еден парадокс сега во, во ситуација, ова го, го кажавте, меѓутоа, уште пред година, две или повеќе неколку години се заговара, значи, борењето и боксот да бидат исфрлени од семејството на олимписки спорти, а да се вметнат токму овие. Значи, зборуваме за нешто што трае пред, преку 2000 години. Да не зборуваме за овие модерни олимписки игри сега, 30-34-та кое. Значи, не може една олимпијада да се замести без борење и без бокс, а сега автоматски сакаш да ги тргнеш и да вметнеш нешто што ама не, нема врска може би со, со тоа. Зошто е тоа така? Па видите, популярноста е попадната, расте популярноста кај вие други спортови? Па сега и во ова, мислам, федерацији и ова малку е покао, ај да пробаме поатрактивно да видиме ова има, може, мислам, повеќе симпатизери на тоа. Макар да не е тоа точно. Јас тврдам дека борењето и боксот пак ќе дојде на оноа реноме што било и пак ќе биде, него овие спортови. Од кој аспект? Од тој аспект што многу се, ако викаат боксот е прљав, суров и ова. Ама и племените вештина го викаат. И племените вештина, во сеаки ќе објасниме ако треба во кој смисол. А овие, во тој смисол, другија спортови што ги наметна се, да? Ultimate Fight, кикбокс, кунг-фу и ова, значи, се по-сурови од боксот и од борењето, носат многу поголеми повреди на такмичарите на ова, и ја мислам дека младината, не да инсистирам да не тренира тоа, они секој ќе се одлучи, секој што мисли и како, него пак боксот и борењето ќе дојде на една површина што е стварно, реално да биде олимписки спорт како што е и да, да се задржи. А е зашто племените вештина? Па племените вештина повеќе тоа е што, сега ќе кажам, пошто ударната површина на, на боксот е, да речеме, константна некој дел пред делот. Значи, овој дел, предниот дел со до појасот. Так. Значи, надоле, нагоре, од страна, ова не сме она. А додека кај другите спортови, да удара секаде. Дори он паднал, овој го, го удара. И го, значи, на, тоа е више не племенито. А во, о, и во друг аспект го викаат племенита вештина, пошто ќе избоксуваат, мислам, као противници, и на крај ќе се поздрават, ќе се едноставно, оно, тоа го гледаме као племенито што подобрио да победи. Добро, во, во, во боксот имаш одредење, ти 3-4 врсти удари, ти, тие се, значи, аперка, дирет, кроше, полу кроше, полу апер. Да, ма има... Значи, тие се, ударите се, зависи од... Точно, ама и ударната површина да се, се знае каде е, и докаде, како, да, и ова. И има, да речеме, нормално ова тука се суди што ќе види, може да
прекине, да не прекине, до која мера е, да речеме, ова такмичарот способен, неспособен. Значи, има нешто племенито. Додека во овие другие спортови има по суровост на некој начин, по големи повреди. Добро, како одеше времето, како одминуваше, јас ги паметам, оние, не би можел да кажам сега тие Рей Шугер, Леонард и така натаму, тие се многу пред нас, мада не се, ми се чини дека буксува. Не се сме ги пратили, јас сум... Меѓутоа ги знаеме кубанците како една фантастична школа има, па ги паметам е Теофил Стивенсон, и така натаму, кои што беа прекрасни борци. Значи, не убици, оно што викаме. Да. Меѓутоа, како доаѓаше времето, доаѓа, нели, Холифилд, па Трајсон, и веќе се претвораше у... Па да, како идеше генерација помлада, доаѓаше по сурово, да, по ова, да. И ова. Па видите, ако збориме за кубанската школа, она е негде ка кубанска школа, руска школа, од поодамна. И мислам, доста, значи, они и русите и кубанците биле во врвот, тука е јасно да бидеме во, да речеме, од 60-тите години до 90-тите години, значи, доминирале, така речено. Затоа што имале слична школа, прво се базирало тоа на голема техника и на големи припреми. Значи, и ден денеска они го гајат тоа. Значи, ако го спремат некој такмичар да иде за Олимпијада, они ќе го извадат од 14-15 години, 4-5 години, и он на 18-19 години више на Олимпијада може да учествува, и тоа топ со потполно спремен. А тоа што значи? Имат кампови, одат ни за Европа, одат ни за Азија, за Америка, прават на сите турнири мечеви, и така да меѓународните мечеви се многу битни за спортистите, за да оскокнат, да речеме, и резултат да дадат. Сосема случајно видов дека во Србија боксерската федерација има донесено кубанец. Тој е у Сомбор. Не знам каде е. Во Сомбор. Меѓутоа е помошник на селекторот и ги подготвува сега и боксерите на Србија за Олимпијада. Мислам дека имаат изборено неколку двајца или тројца се. Тоа го видов сосема случајно на телевизија вчера или така нешто беше. И тој зборуваше. И веќе он држи и семинари на тренерите и така натаму. Како е со кадар Македонија? Тренерски кадар? Па, тренерскиот кадар, тоа што сме биле, да речем, поранешните такмичари, боксери, овам, во смисло по квалитетни, така во клубовите, и еве клубови држиме. Не може да се пофалиме дека имаме некој резултат голем. Може тоа е одраз на некоја финансиска работа. Тоа е одраз и на немаме повеќе турнири, мечеви и ова, тоа многу влие. Значи, еден такмичар треба да има континуитет на такмичење ова, она, па да напредува. Не можеш ти него годината 5 меча, 10 борби да има и да напредува. Ти треба 10 години па да го изведеш на Европско првенство со 50 борби. А 50 борби не се ништо за Европско првенство. На Европско првенство доаѓаат со 200-300 борби. Значи, тоа е голема разлика во квалитетот. А тоа е квалитет, го прави кога имаме меѓународни мечеви. Ако немаш меѓународни борби, не можеш ништо. Што се однесува за тренерскиот кадар, малку е ова порано, да речеме, имало тренери и заменик тренер, на млади, на постари. Сега фактички еден тренер у клубот врти и сениори, и јуниори, и кадети, и све и овона. Че се што е тука на тренер? Се што е тука на лагер, треба да го спремиш. Тоа не е можно. Е, па не е можно и затоа малку по не може да се извади кадар. Во една работа, друга работа, што самите клубови се финансираат, фактички. Самиот тренер се финансира, не зима ништо од клубот. Едноставно, членарината што ја дава, да речем, ако има во клубот 20 членови, тие пари
што се зима по 800 денари или зависи од клубот, илјадарка или 500, кој како зимат, тие се трошат за, да речеме, тие деца што се такмичат у лигата. Значи, за патување, за тие работи. Тренерите ганас бесплатно работат, у ствари? Па 80-90% бесплатно работат. Един од 20 знам од Скопје тренери што се платени, тоа се од клубот Јордан Мјалков, не е битно, може да ги напомнам, тренерот Марков, Марија Марковски, да. И ова. И така да другите клубови се сведува на тоа индивидуално волонтерски работат. А каде тренирате? Па ние сме моментално три клуба, фактички три школи држиме во истата сала во ото команда. Конкретно за боксерски клуб Аперкат, боксерски клуб Скопје и уште 20 трери, мислам, држат као часови. Каде, во која сала, во големата сала? Во автокоманда, испод Газибава, тоа е малата сала, долга до игралиштето на фудбалски клуб Скопје и Металург. Па, во тој комплекс испод Газибава. Па условите не ви се баш нешто? Условите, као сала е добра, имаме справи, ама многу оштетена е. Таа е правена, да речеме, пред 40 години може, 35-40 години. И би се распаѓа веќе. Се распаѓа, а нема финанси за се, они само се крпи, да речеме, да се направи темелито како пот, како ова. Упрашање се с обликуални, лоши, така и... Добро, Мирко, кажете ми, федерацијата запозната ли е со ова? Федерацијата е запозната и оваа сегашна федерација, и претходната федерација, и претходната, и сегашната. Па се презема ли нешто? Е, сега се преземат некои мерки, сега нешто опрема даваат, да речеме, ракавици ова, она. А во тој контекст за салите и она, секој си, као клуб, си го тоа регулира. Добро, само да кажеме дека председател е Примислав Димовски на... Да. Примислав Димовски е сега, еве, две години, Примислав Димовски е председател. Па може да се каже дека има подобрување. Да, во ред и меѓутоа да. Треба уште ама много. Ама има много, уште много. Уште много. Сега, колку се и тие могучности нивни, мислам, не навлегуваме у тој ешалон да као федерација. Ние сме као клуб, као тренери, као ова, се грижиме за такмичари. Да. Сега... Меѓутоа, федерацијата треба да се грижи па за своите членови, за своите членки, како што има услови, нема, да ги подобрува. Условите, самите ми е, ке си ги, мислам, ствараме и си ги поправаме. Едино што сега може да се рече дека уназад овие 2-3 години е подобрување со малку стимул кај такмичарите, од борба негде ка им се дава некоја символична, да речеме, една илјадарка, ако победи. И така да... Ако изгуби, ако ќе отекнижа да нема пари. Ако изгуби, тоа е опомена да биде подобар да победи. Во тој кон... таа смисла. Така е она. Макар да и тоа порано го немаше, сега тоа, мислам, на некој начин го издесува и така. Добро, Аперкат, колку борач има, боксери, како е? Боксери? Па, као членови има негде од, зависи, 26 до 30 доаѓаат на тренинзи, а иначе, као такмичари, тука, негде кога се вртиме, 5-6, ама тоа во различни категории, и као категории, и како категоризација на кадети, збориме, јуниори, сениори, значи целосно. Значи, можеме да кажеме дека ако се вие 22-3 клуба, по 30-тина, тука некаде околу, колко не, около 500-600-тини? Видите, тие 23 клуба се како, како добро, фигуративно. На хартија. А иначе, ко клубови што редовно се такмичат и што бркаат резултати, сака да успеси некој и ова, тоа се 12 до 13 клуба само. Значи, околу 200-300 боксери кои што активно се
Па така нешто. Се бава. Куманово постои уште? Куманово постои, има два клуба Куманово, ама многу во очајна ситуација е. Да? Не е тоа на Куманово што беше лидер во Македонија. Мораме да признаеме ако сме скопјани. Која нема врска? Ама ли, да, нема врска. Лидери беа, нема што да зборам. Резултатите го прават лидерството, не го прави никој. Каде сме во однос на овие земји во обкружување? Па види, во Балканов... Знам дека бугарите имаат добри боксери. Има. Србите и они пат. Голем пат е, обшто, ако земеме стрикно, голем пат е на целиот Балкан. Па дури и србите, што има. Сега може да се рече, у поголем подем идат хрватите и словенците, него србите. Во боксот? Во боксот. Па никогаш не мале. Хрватите овде онде. Ама немале ни, ако гледаме од аспекти кошарка немале. А сега се каде, па, или ракомет, па и идат. Значи, што е поента? Поентата е вложувањето. Значи, колку треба, колку средства би требало, еве да кажеме, значи условно за зборувам за вашиот клуб за Аперкат, колку годишно би требало за да живее добро и да вади добар кадар репрезентативен. Ама тука ќе кажеме и тренери, и семинари, и борби, и што треба да направи федерацијата, што треба да се направите вие. Значи, вие треба да се најдете спонзор да си ги направите услугите како треба. Федерацијата треба да организира надпревари, да помогне колку што може да ги носи. Е, за тоа ќе се навратиме на тоа колку е од прилика, па ушално тоа не може. Паушално, да. Да, не може паушално, да видите сега толку дела. Сека камо следи да се многу пари да не можеш да ги... Него, добра една работа е што уназад еве година дена од федерацијата дадоа, да речеме, ваучери. Зависи оваа година. Да, и прошлата година, и оваа година ќе има. Ваучери за према резултатите од клубовите, кои колку она, значи, сумата е поголема. Така. И, ама што самите клубови, оно, ги дава тие ваучери, за да можеш да ги скористиш ако најдеш спонзор. Да, ако не најдеш? Ако не најдеш, тропаја. И ти остане чекчето? Ништо, ќе остане чекчето. Е, сега, добро е тоа, и тој потешо тие ваучери, ама да барам као федерација, ако може да се извиде, а они тоа, зашто они се као институција. Може да го тоа поедноставно, лесно да го спроведат и на клубовите да ни олеснат. Мислам, мора. Зашто има некои клубови ќе се снајдат, ќе го тоа заменат, а има клубови, не може тоа да го надат. И, значи, так. Значи, ништо нема. А што се однесува за, конкретно за нашиот клуб, ми сме правеле една спецификација во текот на годината со оние наши турнири, што се, так. Или лига, и идеме, да речеме, еве, Србија, идеме Косово, идеме од Црна Гора, Бугарија на турнири. Со ова, негдека смешна работа може ќе биде за некои спортисти, некои клубови. Правиме спецификација 2800-3000 евра. Годишно збориме? Годишно збориме. Само тоа. Ама не се тука ставени трошковите тренер, некои... Ајде, да ги ставиме се 5000 евра. Толку. 5000 евра ќе ги функционира клубот? Да. И не можеш и тие да ги на некој начин одаш. Да ги собереш. Добро, автокоманда е голема населба, релативно солидна населба. Има под Гази Баба, се, нели? Под Гази Баба. Гази Баба има доволно фирми кои што би можеле да влезат. Све тоа врете. Ама треба некој да трча. Ама треба не да трча, него не знам, не сум во тој контекст за финансиски. Повеќето автокоманда, ја таму сум израснал, така речено. Зашто и тука негде кај живеам. Так. Негде кај Керамидница, тука кај хотел Континентал. Так. И таа релација ми била више 50 години и кој дете и ова на све. Автокоманда
нарочито се обазираше на ракометот и може да се рече и кошарката, ама многу помалку, и фудбалот. Значи тие ракометот во последно време, а фудбалот од времето. Значи и како миг порано, да, миг на времето, после у Скопје премина и така Металург и ова. И така да многу, многу повеќе, мислам, се одвојуваат средства за нив, макар да ми е као спортско душо Скопје, бе ми е као Скопје, доека бев ја до 91 година и као такмичар и као тренер во боксерски клуб Скопје. После распадна Југославија, ја се повлеков, па после пауза и после поново се... Колко време бевте боксер? Па, активно боксував 14,5 години и као тренер до 91 година. До распад на вона. Така, значи тоа е, после... тоа е во Југославија? Во Југославија. Во која категорија бевте? Ја боксував, почнав од папир, мува, бантам, перолака, завршив. Памтите некоја борба со... Папир 45 кила. Најлесната категорија што беше. Сега мислам дека не е во Олимписки игри, во Европско папир и она, исфалена е. Од мува почиња. Тогаш бевте во Скопје? Во Скопје. Јас сум цело време во Скопје. Овие 10 години сум во боксерски клуб Папер. А зошто се одвивте? Ја не се одвив, него ја напуштив 91 година која распадна Лигата Југославија. И една пауза од можеби 12 години и моите такмичари што беаш им бев. Добро. Ова тренер, ај тренер ќе правиме она, па ти ќе водиш и така, па ме ангажира како на ме ставија во трака со младите ни да. Како изгледа така да кажеме од аспект на боксер? Вие сте ми прв боксер во емисија што ми доаѓа. Како ли знае кога ќе застанеш против противникот и имаш време да размислуваш? Што размислуваш во тој момент? Па види, прво гледаш прво ова секој тоа такмичар, прво фацата моја гледаш, мислам во она, што викаме ми е суратот, како делува. И однако го обиеш да... Тук некој. Па да, да, има некој, знаеш. Како второ, ако си да речеме, јас сум бил таа категорија, да речеме, ќе на Мумин, понизок од таа категорија, имало од мене, секојаш биле повисоки. И сега, одна прави стратегија како да го изработиш. Да, и така да. Интересна работа што порано, дали во на Европски првенства, Светски првенства или на нашата лига, Југословенска лига, што беше порано, и екипно кој идеме, без разлика дали у Никшиш, дали у Подгорица, сега порано, што беше Титоград. Так. Без разлика каде, или у Србија, не е битно, клубови имаше, 18 клуба беме у таа лига. И сега, неизменично се мериш, да речеме, мува-мува, бантам-бантам, перолака-перолака. И сега, тука се гледаш. Сега више нема. Сега више ги даваат листите. Едни измерени. Се мери, ова се... Едниот тешка се мери, овој после ке се мери таму. Не мога да мора, так. И више си знаеш кој со кого, како воне. Кај било најтешко? Која република имала од поранешните? Југославенски имала најдобри боксери, Црногорците? Не. Или Србите? Србите. Војводина горе поготово? Па, Војводина со браќата Качари добро после котира. Иначе, Србите има многу јака. Почне од Раднички Београд, Партизан, Црвена Звезда, Валјево. Така. Мислам, јаки боксери имало. Овој, да не ги забораеме, Крагујевац, Раднички. Доста, мислам... Светлозарево. Да, Кабло и Светлозарево. Ниш, мислам... Значи, многу клубови имаш. Има, да. Памтиш, не ти останала некоја борба во сеќавање? Па, може да кажам, мислам,
Сигурно хаотирани. Драматична и ова со исто он боксуваше за Прокуплје, а после отиде за Алексинац. Топличанин, да. Не, Рудар Алексинац. А у Прокуплје? А у Прокуплје тренираше, ама немаше место она. Тоа се работи за Олимпиец, Фазлија Шачевелич. Да. И сега он влегува, а он е 56-та, ја 54-та, мислам така, она, помлад од мене. А ја беше набиени мечеви, толку в друга лига немав никој пораз. И сега идеме, а он боксуваше за Рудар Алексинац, го дадоа, пошто таму имаше еден добар боксер, Джафер Алишанович, у Мува, и немаше место за него таму. Ама они Прокуплје у прва лига беше. И сега овие го даваат у друга лига, кога и јас со него боксерам, идеме на мерење, и баш ова покојни ни беше делегат на мечот Панче Леов. А, тој е нашиот судија. Нашиот судија, на Мирче Леов, брат му. Он е постар Панче Леов. И сега, знаеш, со прошлење на намерење, нека од сега дотерани и на намерење. Уго-го, само знаеш, нема е ова. И го гледат, но имаше една операција тука, Фазлија Шачирович, и му вика се делегатот, Панче Леов, вика, шта ти е ова? И вика, оперирал сам пупак. Ама он има специфичен така нагласок, така нежен пупак, да е жена. И тоа ми останало она. И сега ај на меч. И ја викам, мој ќе го изедам. Зашто помлад од мене, по она, по искусен и ова. Не можеш да го фатиш. На 2-3 пати ќе влезе у клинч. Тап, он имаше една специфична работа, боксува и да се излече од клинч, само ќе се истргне вака. А ја понизок, он повисок и ќе ме, оно, и ми го раскрои, мислам, носот. И ја му викам, Панче, глава, со глава ме удара. Панче, глава, и он ми, пошто збора, мора јавна да ми даде. И ми дава јавна. И ја викам, Мице, не можеш да го победиш. А бега змија. Бега, не можеш да го фатиш. Да. А јас сакам да го стиснам у чоше и да го притиснам. И на крај, знаеш, да го удрам, не може ни да онодам. Покушав дури да го фатам со нога. И така да го. Не може, гора. И на крај, после, знаеш, ми честита, вика, не можеш ни со нога да ми можеш, знаеш, во тој смисъл. Одличен боксер во секој случај. А се видовме пред 2 години, има еден турнир у Лесковац и доаѓа таму, ја носам такмичари и он се обрати со Ристич, исто легенда. Да, ја сеќавам, не знам наш примејач колку ни паметен. А со Ристич сме се гледале, а со Шачирович не сум го видел може 30 години. И Ристич ми викал таму нешто, знаеш, да дојдам и ја идам. И по фацата го познав само кој идам. Ама вам малку поправен. И ја му викам, Шачко, бе. А он служеше у Шачирович војска у Скопје. А, така. И доаѓаше после на тренизи, мислам, кај нас у клуб. Да. Ама тоа било, значи, 30 кусе години, 40 не сум го видал. И кога се, оно, значи, кој е она што викаме племенито тоа? Да. Значи, дружење невидено и така, во тој смисъл. Добро, тоа, постои ли сега, каква е ситуација? Си се поштуваат ли боксерите меѓу себе? Да. Е, па види, сега, кога идеме на турнир, сега на Београдски победник, почесто одам, или у Бугарија на Странджата одиме, у Румунија на турнири, и ова, дали 3/4 тренери од Србиве така останаа како тренери што работат по стара генерација. Така. Иначе кој ќе се видиме, тоа е средба. Од нашиве боксери кои остана во тренерскиот занат. Еве освен тебе. Штета што ќе ги напомнам пак што Аце Русевски не е
сме така, другари сме и се гледаме често и му викам, тоа некој не нема желба да работи како вас. Оне више и оне 56 година и оне негде 62-3 години. Па добро, да. Добро, да. А иначе со Реджеповски контактираме, со Реджеповски, со Реджо летото бевме на некои така припреми и собираме децата. Тоа е добро и за од федерацијава сега. Они имаат школа? Па имаат они Куманово годиш. А, Куманово годиш. Да. И по-добрите 2-3 дечиња од секој клуб ги собираме така. Тие од 14 до 16-18 години, помладите, и да се дружат и да видиме кој е квалитет и ово. Не? И као еден камп прави. Така, и тука со Реджеповски се гледа. Имали ли таленти ние во Македонија за бокс? Се уште како што беше порано. Види, сегашната генерација таленти има, ама за кратки стази. Значи, повеќе младинава е сконцентрирана на живот, на така провод, него за бокс. Да се земено. Зашто ти една медаља како Реджеповски, Русевски и ред други, да речеме. Значи тоа е макотрпна работа, од решување од се за да постигнеш нешто. А сега младиве ретко некој ден. Ти викаме сега, мислам, ако дојдеме до таа точка, имаме може 2-3 боксера така, шо котираат ова и шо кидат сега за квалификации. Тоа сега да те прошам, со оглед на тоа што за сега во овој момент Македонија има само еден единствен спортист кој што има исполнето А норма за Олимпијада, постои ли можност некои од боксерите да дојде до таа норма? Па, таа норма, ако вам у Ливерпул, у Ливерпул. Кога е тоа? У Лондон или у Ливерпул треба да биде. Па негде ка 24-ти негде ка треба да дојде. Или трети. Мислам имав еден податок. Ако? Ако не е ова. Мислам за јавноста да не поушално го нади. Да, во секој случај. Да знаеме ова точно да што ја ги земав од прим така тие работи. Да. Значи тоа ќе му дојде. Од 10 до 24 март. Од 10, значи следниот месец. Да. Е, сега за тоа има едно дете од наш клуб, што е уврстено тоа, тоа е Гоце Јаневски. Мислам дека, да не јас сега тоа тврдам, да ќе си потврдат и потврдија резултатите, дека е уназад 5 години кој најдобар боксер. После примислав Димовски и Вели Мумин. И едно дете од Јасим Ляма, од Чаир. Значи, они двајцата едино исполнуваат услови, така речено, за... Се близко до тоа, нормално, близко... Близко, да кажеме. Да, близко ќе видиме. Да, ќе видиме. Што треба, до кај треба да стигнат во Ливерпул? Па, они треба до полуфинале да дојдат. А колку борби имаат до тоа? Па, колку ќе имаат? Тоа ќе има сигурно до полуфинале 4-5 борби. О, многу е тоа. Ама... Се знае се кога боксуваат? Не. Тоа е... Тогаш се прави ждребање, мислам, која се мерат, кој дојде, од која држава, како, која категорија, како и има ждребање. А уште не се знае никој ќе учествува? Не. Едино ова учествува, да речеме, нормално, од овие држави што би не, да речеме, олимпијци, ако го надуваат, они се бидат. Имаат се, ти бидат Лјума и Јаневски? Јаси Лјума и Гоце Јаневски. Да, Лјума и Јаневски ќе бидат по некој посебен третман? Па сега,
ова федерација, ова треба боксерска федерација да овозможи припреми. Мислам дека е тоа више овозможено. Нешто ја слушнав дека со србите треба да се оди со нив да се ова уклучат у припреми, да. Спаринзи, тренинзи ово, не? И така. Која е улогата на не знам. На спаринг партнер во како се бира спаринг партнер? Па спаринг партнер според тежина, според квалитет, според да. И според квалитета и според тежина. Сега не можеш ти да оставиш да речеме да спарингува Јасим Ляма со тешкаш или со Гоце Јалевски, што е у средна. Ово е 60, ово е 75 кила. Да, ти му дадеш тако. Ама, ти му дадеш тако? Има од други клубови и ово она. И едноставно идеме, еве конкретно за од мој клуб дека е Јаневски, Гоце, ми е одиме да речеме у Србија, идеме у Владички хан, идеме у Белград, у Светозарево, бараме таква категорија, добар такмичар и да направи спаринг. Спаринг да направи и се враќаме. Се случува некој спаринг партнерот да е подобар од боксерот? Види, спаринг партнерот треба да биде... Исто боксер и тој? Не, исти боксер и исти квалитет ми е бараме. Не може да биде, ако биде послаб, ќе останеме тука, ќе најдеме некој нека не, спаринг партнер. Не, обично имаме е така некој размислување, дека спаринг партнерот е обично некој сивар кој што може да издржи удари. Него исто боксер кој што? Да, што може да му парира во секоја дона, и издржливост и ова и техника и ова све. Значи да биде целосно. Така, така, така. Тука да се разбереме. Колку време ќе им биде потребно до Ливерпул е така добро да се спремат? Па види, ние по клубовите сега моментално се спремаме колку можеме. Добро, тоа секој ден имате да кажеме тренинзи, тоа се редовно. Да, тоа е редовни тренинзи, што можеме повише да даваме максимум, да речеме ги појачуваме тренинзите наместо два пати, ова три пати у неделата ми ја правиме пет пати или шест пати, зависи више во која фаза е, ќе дојде со он ритамот на него. Како се темпира форма? Да, да, постепено, не смееш да запинеш, не смееш да го преоптеретуваш едноставно. Да не дојде и до воспаление на мускулни овона и трокира. Зборуваме за еден нормален спорт, са гледаме на филмовине со Роки 1, 2, 3, 5, колко се таму, па се спремил за 10-15 дена, па искача и те па све живо. Значи не бива тоа во нормалниот живот. Тоа само може да на филм. Филмови да се лажеме, се спрема 15 дена и ке го не. Да. Рекоме, што е темелните работа? Кубанска школа, руска школа, што е тоа? Они од годината 6 месеца најмалку се ван земја. Значи, по турнири идат. Ние немаме услови за такво нешто. Немаме услови за такво, реално да збориме. Колку кошта еден камп, еден дамо турнир да отидеш? Е, да кажеме, донесеш двајца боксери од Аперкат. Каде има турнир? Има во Ај Лондон, ти го кажеме. Колку би те чинало тоа да учествуваат нешто? Па види се, ако е добар, мислам, такмичар од твој, да. А они знаат она, и за нив е она, и они нешто ова, со, дополнуваат, покриваат, покриваат некој. Дали трошокот таму што ќе отидеш, так. Ти ќе си го платиш ова, да речеме, патот и другите работи, она, и она. Ама, збориме за квалитет. Ако имаш квалитет, ќе те викат секој. Немаш квалитет. Нема ни да те викат. Ние не можеме со овој начин на натпреварување, ти кажеме сега каков е, да со нашиот начин. Не можеме да створиме некој квалитет кој што би бил препознат и вака за другите. Не викам да не можеме. Имаме кадар. Не да се негираме. Стручен кадар имаме. Ако треба и други ќе ги... Еве, убациме у систем за так. Да ни помогна за поголем успех и се тие работи. Ама се тоа е врзано со пари. Врзано со финансиски и ова. Ако нема финансиски. Да, очигледно дека подхитно било која влада да дојде и да мора да размислува за Министерство за спорт.
Па имаш еден потез и мислам се уште од тие средства, колку знам, макар да може не е точно, некој нека ме негира, да речем, или председател да примислави ова. Не, добро, не. Оставени пари од прошлата влада нешто и добро ни дојдоа до сега. Мислам, они рационално ги искористија тие пари, так, по клубови, со опрема, со ова, на тоа и она. Е сега, дали која било, ќе дојде влада или истата, или ќе биде, или не, тоа, тоа е више друг поим. Ако се даде едно освежување на клубовите, во смисол вака, пак и ова, да се стимулираат такмичарите, да се стимулира, да речеме, кампови да има, да има припреми овона, може да очекуваме да не, значи, резултати јас, вака. Јас конкретно прашањето ми беше дека е потребно Министерство за спорт, кое што ќе си има свој буџет, министер кој што ќе размислува, ќе креираат политики, како да се развива спортот, кои спортови Македонија, што може, како може, во кои спортови можеме да напредуваме. Секоја чест на Агенцијата за младеж и спорт ми се чини дека е премногу растргната на многу страни, да, и не може да постигне и покрит добра волја, да кажем, колку и да имат, не може тоа да го постигне. Видите, Агенцијата спорт и млади, да речеме, колку се нивните ингеренции, да, и да, ова, можности, не знам, и сега дали може повише може да дадат или не може, не знам. Ама една друга работа е што не ни се свиѓа нас како спортистите и како спортските работници во овој спорт. Па може би да речем и во каратето и во борењето. Ти бара прво резултат, па да те награди. Добро. А да го направиш ти еден такмичар, борач или боксер или каратиста, ти треба да речеме 3, 4, 5 години може. Така. Да дојде до некоје ниво на европски ранг, светски и олимпијада. А за тие 5 години, значи он треба самиот, или он како родителот да го финансира него, како такмичар, како так, дете, или како клуб, ако има средства да го финансира. Тоа многу, многу, малку, што се вика, клубови имаат тие средства за да толку инвестираш за нешто. Добро, јас тоа, се извинувам, тоа инвестирање не е во контекст на пари да му дадеш. Него, оние претходно што ги рекоме работи да го носиш на турнири таму, меѓународни турнири, да се оформи како... Кој, мислам, такмичар, зрел, мислам, сигурен и квалитетен. Добро, кога разговарате со Примислав Димовски, имате некој концепт, правите, значи ми требаат овие 20-30, ќе одат и испрејаваме. Да, секако. Правиме ова распоред кој може да даде максимум, кој на кој... И на него да се стави акцентом. Да он одиме. Еве се, нека не извинат да речеме од другите клубови, може би. После овие двајца се од тие два клуба, од Аперкат и од Чајер. Другите клубови, не викам дека немаат квалитетни и ова. И ова. Ама не се дојдени до тој ранг за да може да се финансира. Зашто ми не сме никоја држава јака па да фрлиш многу пари и ова. Како организираме ние државни првенства, тоа беше една рак рана можеби на македонскиот бокс, па и на борењето и на сите оние спортови. Значи, само турнирски нема одење, идење, нема ко прво коло, второ коло. Нема како порано да речеме, има 15 клуба и секој клуб со секого по два пати треба годината да оди, диде на домаќин, да биде 30-40 и да биде домаќин и диде у гост, така. Да, и тоа го нема. Е, се сведува само на, да речеме, 6-7 кола во текот на годината. Тоа е како првенство. И едно, да речеме, од тие на крајот, при крај таму, пред Златниот Гонковичо, го правиме тоа, да биде државно првенство, кое е најдобар, и тие подобрите да учествуват на меѓународен настан. Добро, што значи тоа во број на мечеви? Имате 6 турнира,
Државно првенство, тоа значи дека сега... Шест борби. Шест борби. Да. И тоа, ако има противник, тие се како коло. А може у таа категорија да речеме Гоце Јаневски или Јасим Ляма или некој друг да нема, а е у репрезентација. А да нема противник, значи нема меч. Ама затоа па некој може да има по две-три борби денеска. Не може да. Тоа е се знае, на колото една борба и чава. Не е како борењето. Борењето има, да речеме, тоа коло нека се одржува, има 3-4 борби има у, так. Да речеме, на тој турнир, тие 2-3 дена. Кај нас нема. У боксот нема. Едино, стрикно, може да се рече 2-3 борби да одржиш на меѓународни мечеви. Златен гонг, златна ракавица, Београдски победник, ами тоа е премал. Странджата и ово, она све. Добро, ме интересира од сите овие што ги спомена, турнирите што беа по ранешни го ставија. Белградски победник, Златна ракавица, Златен гонг и така натаму, колку остана да живеат? Не знам, нагоре дали имаше? Па, сега Златниот гонг живе. Добре. Сега колку гона, со помал квалитет, не како порано што доаја од Куба, од ова, да. Од Русија и ова. Доаѓа балкански земји, повеќето. На Белградски победник? Белградски победник малку појаке, не малку, него малку повеќе. Да, Белградски. И Златна ракавица. И таа е исто јака. А во Бугарија? А во Бугарија странжата е... уште држи котира како најак турнир. Најак турнир. На Балкана. Имаме редовно ние на преводувачи? Имаме. И како котира тоа? Па прво, второ коло, до трето коло гураме. И толку. Некојаш и прво коло излегуваме. И носиме 23 боксери, не носиме повеќе. Немаме квалитет за такви... повеќе за... Да. Немаме квалитет за такви борби. Што кога ајат повеќето од други земји, такмичар испод 50 борби, тоа е минимум да има. Годишно. И талент да биде. Не, да има укнишка. Укнишка. А ми го носиме со 15 борби или 10 борби. И не може да... Ама тие 50, да кажеме... Збора минимум за тие. Имат по 200, по 300 борби. Да, тоа се го кажам, па 50 борби во годината ти ги направи. Или две, еве не кажа. Две може. Ми у бивши Југославија сме правили од 23 до 27 борби. Дури кога сме иделе на турнири, мислам, многу повеќе меѓународни турнири. Значи, мене, ора. И сме правиле до 30 борби. А у првенство сме правиле до 20-23 борби. Вкупно се тоа около 30-40 борби може би годишно. Да. Што не е малко. Па не, па затоа, да речеме, Верусевски има негде околу, не знам точно, ја имам 280 нешто борби. Верусевски сигурно има 350 борби. Да не збориме за Качари, за Бенеш, Вујковиќ и ова она. Значи, тоа се борби, разбереш, што не само у екипно првенство, ова, у екипа како Југословенска да. Лига, него тоа иде на ниво на меѓународ. Може ли да се подобре со ситуацијата во држава? На планот на ајде финансии да кажеме ќе се зголемат финансиите, меѓутоа потребна е и организација и луѓе и клубови и слично. Може ли да се подобри? Може, ја не викам да не, ако ништо више бар за 30%, па и 50% може да се подобри. Ама се зависи од финансиската ситуација. Зашто рекоме преска. А еден тренер речеме 30 деца има на тренинг. Има, да речеме, од 12-13 години до 30 години возраст. Значи, тоа се јуниори, кадети, деца и сениори. И сега ти, еден тренер, каде побргу, што побргу... А не можеш да... истото истите вежби на оној сениор да му ги дадеш? Не можеш да му ги дадеш. И не можеш истата школа да му ја примениш. Овој од почеток треба да го обработуваш, овој више да го форсираш за... А ние која школа сме? Ние сме, види, пак ја речеме Југословенска школа. Значи, да, посебна беше да? Посебна. И затоа, она, значи имаме доста земено тотален бокс, што го прават кубанците. Добро. И ова
тактички, технички дотерен бокс, русите. Значи имаме нешто и од тоа комбинација, макар да не е во целост и од едната и од другата земено. Али добро се носиме со сите. Ама се носиме со сите, да. Так. Затоа што плејада боксери на ниво на Југославија биле. Да. Треба, мислам, тоа е документирано и нема што да го збориме, а да не е вистина. Така. Ама пак тоа многу значи од припреми, турнири, кампови, тие работи. Без тоа немаш... Ако Македонија има 20 и... На хартија нека се, значи не е битно, 25-6 клуба. Така, 23 клуба. Кога би имале финанси за сите би почнале колку толку да живеат, предпоставувам. Овие 12 кои што активно се такмичат, сигурно би го зголемиле квалитетот. Много. Тие може да се направи лига? Па може, ама пак не е како на класична лига, да се разбереме, лига може да се направи. Ама таа лига ќе биде комбинирана од почетници, јуниори, кадети и сениори. А порано лигата била само сениори. Да, да. Готово. Над 18 години и има 15 борби. А сениорска не можеме само да направиме? А сениорска не можеме. Немаме доволно. Немаме кадар. Ти, за да направиш, треба да имаш најмалку од 8 до 10 боксера. Значи, так, у категорији шо се. Ние тоа го немаме. Ние го немаме. Значи, како да е полека боксот тешко изумира, да кажем. Изумира, изумира. Изумира во смисъл, затоа што прво нема класична лига, како што збориме на лига, што так. Е тоа. Да. Е, полека ни помина времето. Колку брго помина? Еден сат. Убав разговор направивме. Можеш ли на крај да не кажеш овие две минути, колку што имаме до крај? Каква е иднината, а ние кажаме изумираме ли тоа, не би сакал да го прифатам тоа. Не, да го сватиме да каква така буквално. Каква е иднината на македонскиот? Ама од се, значи од таленти, од бамо тамо и парите на крај ти ги кажеш ако има. Види, перспектива има. Зашо ја гледам еве кај нас и не само кај мене. Зборам конкретно кај овие 13 клуба што се такмичат у ова лигава. Значи има. И квалитет, има и перспективни дечиња, само треба работа и финанси. Работата ја правиме, ама не целосно. А целосно ќе ја правиш кога имаш финанси. Так. Ти ако земеш, речеме, у еден клуб за 30 деца, уш еден тренер, да биде платен... Веќе 50% ти се качи квалитетот. Квалитетот ти се качи. А ти сега имаш еден тренер и тој еден не е платен, не е на финансиски покриен. А објективно на колку дечиња, односно на колку боксери еден тренер би можел да се посвети максимално? Има ли тука некој? Е, вака, има тука една руска и кубанска, пак ја спомнам, школа и теорија. Вика, тренер може јуниори, деца, кадети, до 5, до 7 да ги контролира и да прави со нив. А сениори, од 5 не, повеќе. Значи еден тренер. За да имаш контрола над нив и да ги форсираш, ти не можеш 10 души кај сите сега, да ја обратиш. Сега, изначунај вас и фала тоа што 5 тренера и ти имате добар квалитет. Па тренерите се тука, само што треба се платат, а не се платени. Јас ти благодарам што ми беше гост и се надевам дека барем малко ми го приближиме боксот на нашите гледачи. Па се надевам, ја мислам дека едно... Да видиме ете до каде што е и ете ни остана Златен гонг. Се надевам дека наскоро барем овие што треба да се надеваме за по-добро, зашо, зашто ви кажат, последна... Надежда умира и ние мора да имаме надежда и да умрдиме. Па се надеваме дека барем таа нема да умре, ако умира последна. Не, так. Нема да дозволиме, така е. Добро, јас ти благодарам уште, се надевам дека ќе се видиме брзо повторно со подобри екипа, резултати и вести од Ливерпул. Благодариме, па да дојдете некојаш, се договориме на тренинг, така можеме да така... Во ред.
Прифаќаме, ќе направиме во секој случај. Е, така. Почитувани гледачи, тоа беше емисијата Арена, се гледаме по 7 дена.